сметнахме тој штрајк, тој најавен штрајк да се одложи за две недели, со тоа што во меѓувреме ќе се искомуницира и со директорите на Фондот за здравствено осигурување, а секако и со министрот за финанси, затоа што сега сме во фаза на преговори на јавните здравствени установи со Фондот за здравствено осигурување за обезбедување на буџет за идната година.